Македонија назадува во ЕУ реформите. Наместо вистинско усогласување на стандардите, ние сме сведоци на манипулации, кажа во Штип потпретседателот на ВМРО Александар Николовски. Тука, за жал, гледам кочење во функционирањето на владата во изминатиов период, јас тоа и јавно го изнесов. Практично се манипулира со реформите. Ние имаме така наречен план 369, кој што прво не беше реализиран во целост. Во тие 9 месеци беа реализирани само 42%, потоа се дадоа уште 2 месеци, па пак не го реализираа, стигнаа некаде до 90 и имаше небулози од типот на тоа дека именување на членови во судски совет или избор на јавен обвинител или пополнување на дипломатско-конзуларни претставништва или меморандуми помеѓу различни институции се реформи. Тоа го гледаат и граѓаните и Европската унија и мислам дека не треба да одиме со такви манипулации. Николовски е категоричен дека Македонија и културолошки и цивилизациски е дел од Унијата, но дека треба да биде вклучена и во политичкиот и економскиот дел. Во однос на членството во Европската унија и во НАТО имаме консензус, тука сите релевантни политички партии во Република Македонија имаат јасен став дека поддржуваат членство во Европска унија и во НАТО. Во однос на името, тоа е многу попроблематично прашање. Треба да видиме кои би биле решенијата. ВМРО-ДПМНЕ тука има јасен став. Доколку ова што го преговара владата се вклопува во тој став, секако дека би било во ред, но доколку не се вклопува, како што гледаме, мислам дека нема да се вклопи, тогаш не би можеле да поддржиме решенија кои што се спротивни на македонскиот национален интерес и кои што би ги загрозиле чувствата и постоењето на македонскиот народ. Инаку Николовски беше дел од трибина организирана од страна на локалниот огранок на ВМРО во Штип, посветена на Денот на Европа. Се со цел не само декларативно, туку и да ги покажеме реалните наши заложби како партија за евроинтеграција на Република Македонија. Вечерва ќе искомуницираме со нашите поддржувачи, нашето членство, за да ги пренесеме нашите ставови. Во исто време ќе порачаме и ќе ги пресликаме сите оние работи кои што се случуваат во Македонија, кои што се само на зборови, а се помалку дела во поглед на евроинтеграцијата на Република Македонија. Трибината на која свое предавање имаше историчарот Никола Србов беше на тема Европска интеграција и перспективи за Македонија.